На денешен ден, 20 февруари. 1808 година, роден е францускиот сликар, графичар и вајар Оноре Домје, најголем карикатурист во 19-тиот век. Неговите смешни, смели и зајадувачки карикатури, кои главно ги објавуваше во весникот Шаривари, му донесоа многу неволји. 1832 година одлежа 6 месеци затвор поради карикатурата на кралот Луи Филип. 1893 година, во Загреб е роден Стеван Галогажа, хрватски писател. Негови главни дела се „Чудни силуети“ и „Пат на главниот друм“. Покрај неколку литературни списанија, ја иницираше и едицијата „Научна библиотека“. Убиен е во концентрациониот логор Јасеновац во октомври 1944 година. 1898 година, во Софија, од најмени терористи е убиен Димитар Васил Македонски, македонски природбеник, учебникар и адвокат. Роден е во селото Емборе, Кајларско, во 1847 година. 1920 година умре американскиот истражувач и адмирал Роберт Едвин Пири, чија експедиција во април 1909 година успее прва да стигне до северниот пол. Го испита најсеверниот дел на Гренланд, го обиколи и во 1901 година заклучи дека е остров. Негови дела се „На север преку големиот мраз“, „Северен пол“, „Тајните на поларните патувања“. 1924 година. Роден е американскиот филмски глумец од африканско потекло Сидни Поатје, прв афроамериканец добитник на Оскар. Негови филмови се „Погоди кој доаѓа на вечера“, „На господинот со љубов“. 1943 година, во Скопје, во судир со бугарската полиција, загина Раде Јовчевски Корчагин, народен херој на Македонија. Роден е во Скопје на 14 август 1919 година. 2000 година, во Скопје умре Игор Маџиров, македонски актер. Роден е во 1970 година.